А зборувајќи за тоа како се создаваат здрави генерации и што е она што можеби им недостига на овие денешните, ќе зборуваме и во следната наша утринска тема. 13 јуни е оваа година датумот, поточно утрешниот ден кога не очекува новото издание на Комшилук, фестивалот кој што годинава по втор пат ќе се одржи во населбата Железара, кој што има многу интересен концепт и многу интересна приказна зад себе. Делумно ние си ја подраскажавме зад камери, ама сега кога ќе светнат црвено камерите, ќе раскажам и за нашите гледачи. Ја поздравувам Ана Спасовска, која што и оваа година по сплет на околности повторно ќе диригира со големиот оркестар кој што ќе ја изведува Травијата, но ќе откриеме секако детали за целата онаа програма, и Стефан Александар Јовановски кој што е дел од Комшилук. Добро утро, добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Спомена нашата колешка Деница, утре ќе ви се погоди времето, Стефан, така што ќе биде едно веројатно идеално попладне при квечерија да се помине во Железара за да се реализира новото издание на Комшилук. Може ли на гледачите, бидејќи и јас ти споменав понекогаш ми е конфузно нели да сватам што се подразбира под фестивалот Комшилук, но еден многу интересен концепт и идеја која што има за цел да ги зближи луѓето. Велиш, Комшилук веќе за жал не постои. И навистина сме сведоци на тоа со сите овие нови работи кои што ни се случуваат, но како да се навратиме на тие стари убави моменти? Веројатно детството твое поминато во Железара, па Ана и твоето во, не знам, населбата во која што ти си растала. Сите ние генерации, овие генерации имаме едно поинакво детство кое што го паметиме, а за жал не е секојдневие на овие денешни деца. Па Стефан, што е Комшилук да им доближиме на гледачите? Овие денови навистина следевме многу апликации за временска прогноза и стварно се радуваме дека утре не очекува добро време. Иако вечерва правиме веќе генерална проба во Железара, и мислам дека сме веќе подготвени да ги пречекаме сите посетители кои што ќе бидат дел од искуството кое што утре не очекува во Железара. Комшилук се случува во еден блок од 6 згради, црвените згради во Железара. И тоа е за нас добро познати. Познати, ама можеби не секој ги дошол да ги доживее, да ги посети и да види што се случува и каков Комшилук има таму. Најчесто на луѓето кои што првпат доаѓаат во Железара, Железара им изгледа многу екзотична. Особено можеби затоа што повеќето од нив Железара ја запознале преку нашиот настан. Така што тоа ме радува дека тоа е веќе меморијата за населбата. И синонимот, да. Синонимот, да. Утре правиме комшиска опера Травијата, која што не очекува многу интересна програма во делот од Травијата, бидејќи Травијата ја раскажавме на некој наш начин, иако класично дело од Джузепе Верди, меѓутоа од таму ги земавме двајцата главни ликови Виолета и Алфредо, кои што ја раскажуваат нивната љубовна приказна вдомени во тој блок од 6 згради. Да. И пред да ја вклучиме и Ана, затоа што таа ќе диригира и ќе биде еден од носичките ликови утре, кажи ми, ти си потекнуваш од Железара, какво детство паметеш и какво е детството на овие денешни деца? Во погледите на тој Комшилук, да се појде кај соседите без да се најавиш, да си испиеш кафе, какао и така натака. Значи, нешто што се правело можеби порано, локумче да ти дадат, бомбончи и слично. Денес можеби тоа за жал изумира. За жал, сите овие приказни кога ги раскажуваме за тоа што значи Комшилук и ја се навраќаме секогаш на детството, меѓутоа тие примери никако не ни се познати денеска. На многу пати сме се сретнале да на помлада генерација објаснуваме што значи Комшилук, да мораме овие примери од детството да ги покажуваме. И затоа можеби ја почнавме оваа иницијатива затоа што веруваме дека таа вредност треба да обстојува. И навистина е многу важно за нас во тоа верување дека ако си добар комшија, тоа значи дека понатаму ќе бидеш и добар граѓанин во твојата заедница и во твоето општество каде што живееш. Бидејќи ако почнеме да се грижиме за просторот каде што живееме и за луѓето со кои што го делиме просторот, тоа значи дека навистина добро функционираме и сме една силна јака заедница која што може да биде отпорна на сите можни предизвици кои што не очекуваат. Какви се луѓето во Железара, со оглед на тоа што си од таму и со оглед на тоа што и првото издание на Комшилук се одржуваше пред 2 години во Железара, еден необичен концепт на фестивал, за кој што некаде прочитав луѓето од таму рекле никогаш не биле погорди на населбата и на она што го нудат во рамки на овој фестивал. Тоа што значи дека сте гостопримливи, дека сте љубезни соседи, дека знаете да се почитувате? Навистина, кога го правиме Комшилук во Железара, сите жители во тој блок згради се домаќини на програмата.
Некои од нив програмата ја имаат во своите домови, на своите балкони, на своите прозорци. Некои од нив технички учествуваат, така што добиваме кабел за струја, приклучок и све што ни е потребно. Така што целиот тој блок некако функционира и знае дека комшилук доаѓа утре. Така што све е некако спремно. Многу прашања добивме што све треба да секој да направи, секој се понуди некако да помогне и тоа навистина многу ни значи. И навистина имавме многу такви коментари од луѓето кои што живеат во блокот и околу блокот, дека тука живеат повеќе од 40 години, меѓутоа првпат се чувствуваат горди на местото каде што тие живеат. И тоа е навистина интересен момент да се чуе. Да. Видиш, вратите ги отвораат сите и Ана, тука ќе те вклучам тебе затоа што ми сподели, а би сакала и со гледачите за твоето прво искуство на комшилук пред 2 години, кога требаше да диригираш со луѓе поставени едни на еден балкон, друг на друг балкон, трети на еден спрат и така натаму. Колку за тебе целото ова необично искуство ти е можеби привилегија да бидеш дел од комшилук и да градиш една ваква градска приказна? Морам да кажам дека чувството е прекрасно, бидејќи овие 2 години имав шанса да настапувам и низ Европа, и низ Америка, и низ Азија, меѓутоа ваков проект, нешто вака невообичаено, не сум видела досега и првпат кога стигнав во Железара, нас ни беше кажано дека ние ќе изведуваме надвор. На отворено. Меѓутоа ние не бевме свесни дека ќе стигнеме таму и дека ќе ни кажат добро, сега првата виолина оди лево во првата зграда, втора виолина во на наредниот балкон, виола десно, чело десно, а диригент долу. За прв пат во животот доаѓам во ситуација кај што мене оркестарот, односно квартет во тој случај, квартетот ми стои горе на трети спрат, а јас долу на огромно растојание од моите музичари. Бев во шок. Реков, како ова ќе го изведеме воопшто? Меѓутоа бев среќна, бидејќи ја знаев партитурата доволно напамет, за да можам да се снајдам и цело гледајќи време лево десно. Да гледам на први горе. или на трети кат. Излеговме на перформансот, ние не бевме свесни дека ќе има толку публика. Меѓутоа дури немаше доволно место за публиката и осеќав дека имаше луѓе буквално позади мене кои што стоеа и они беа воодушевени дека прв пат стојат до диригент и гледаат што се случува. Имаше деца на кои што им беше чудно, кои што беа исто воодушевени, па ги гледаа сите на балкони. Им беше нешто навистина невидено до тогаш и за мене беше навистина прекрасно доживување, бидејќи се соочив со нешто што не сум го видела до тогаш. И ми беше навистина голема привилегија и прекрасно. И ќе имаш можност оваа година повтор пат исто така во Железара да го предводиш оркестарот. Но не на балкон. Да, овој пат со поинакви услови, ајде тоа ќе ни го подраскажеш сега, иако Стефан вели генералната проба е за денеска. Значи се уште сте немале она или најофицијално како ќе изгледа, но што ќе се случува или каква ви е замислата за овогодинешната програма. Само да напоменеме дека утре ги покануваме сите, затоа што ова е фестивал од отворен карактер, да дојдете на еден добар комшилук, да се споделите убави разговори, муабети со луѓето таму, да уживате пред се во програмата која што ќе стартува во 18 часот. Ајде, не знам, можеби Стефан, зошто Травијата оваа година, зошто опера има веројатно повеќе цели? Искрено инспирацијата ни дојде од пред 2 години кога го направивме првото издание во Железара. Тој пат имавме и оркестар и некакви драмски парчиња и изложба, меѓутоа еден од перформансите кои што се случи беа изведби на оперски арии. И тоа беше во време трајање од некои 10 на 15 минути и навистина реакциите дури и ние не очекувавме дека такви реакции можат да донесат оперските арии. И многу набрзо потоа почнавме да размислуваме што ќе се случи ако ние навистина создадеме, направиме некаква опера која што може тука да се случи. И почнавме да истражуваме многу за опера, ги читавме сите либрета, сите сценарија кои што ги има и некако Травијата беше одлична спојка за мислам целото либрето кое што се случува таму, дека и така одговара на самото соседство. Така што на оваа представа работиме повеќе од една година.
Навистина го развивавме сценариото со целиот наш тим, со многу наши соработници, меѓутоа најважно и со комшиите. Така што секој од нив некако имаше прилика да додаде во програмата, да одземе, да даде некаква идеја насока. Така што мислам дека имаме одлична плаќа. На почеток беше чудно и одбивно, зашто е опера и класична музика. Тоа веројатно говори за стигмата која што се уште имаме за оперите кај нас и некако ова е можеби одличен начин да со еден уличен, ако можам да го кажам, перформанс на отворено, да им се доближи оваа култура на многу генерации. Верувам дека тоа ќе го постигнете. Но еве, на што сметаш дека се дължи таа стигма и зошто стигма за опера? Што велат таму? Иако генерално и ние кога го почнувавме целото издание, стигнавме до некакви истражувања дека само 13% од граѓаните во целата земја посетиле барем еднаш некаква културна активност во текот на таа една година. Тоа значи дека 13% тоа е многу мал број. Затоа почнавме да размислуваме како 13% посетиле опера или генерално некаков настан? Повеќе од еднаш. 13% повеќе од еднаш. И во тие бројки дури за културна програма се бројат и некакви концерти на фолк пејачи, звезди кои што доаѓаат од Балканот. Така што почнавме да размислуваме како и на кој начин да донесеме, да доближиме културата до самите граѓани. И немаше подобар начин на тоа да го направиме и да донесеме програмата буквално пред вратите нивни, каде што живеат, бидејќи нема начин како да се избегне и да затвориш очи и да не видиш што се случува. И да затвориш врати ќе слушнеш. Да, така е, да. Што се случува, ана што ќе се случува утре, со колкава екипа ќе диригираш, ќе бидете овој пат сите велиш на исто, ќе може да ги гледаш. Се надевам. Се надеваш? Никогаш не се знае со комшилук. Не се знае. Јас очекувам денес дека ќе ни дадат повторно такви невообичаени идеи, меѓутоа овој пат ќе сум подготвена. До ги очекуваш? Така некако подготвена сум и ги подготвив и луѓето од оркестрот дека можно да има нешто невообичаено и да се случи, меѓутоа среќна сум поради тоа бидејќи некогаш важно е и да се направи нешто надвор од нашите рамки. Да се излезе од комфортна зона. Да. Така. Посебно за младите луѓе, мора да им се донесе нештото, како што кажа Стефан, бидејќи на друг начин младите не се интересираат ниту за класична музика, ниту за одреден вид, да речам, квалитетна музика. Немаме доволно заинтересираност за класичната музика и сметам дека ова е прекрасна иницијатива луѓето да се запознаат и да видат дека е убаво, па можеби утре ден ќе отидат и на концерт, во филхармонија, во опера, на било каков настан кој што ние навистина со голем труд и инспирација го подготвуваме на крај за публиката. Така е. Комшилук не е само овој концерт, односно Травијата, Комшилук е и многу повеќе од тоа. Што се, значи настанот започнува утре во 18 часот, Стефан, но што се е предвидено до полноќ, до кога што ќе трае фестивалот? Целата програма се базира на Травијата. Иако целото парче не е само класична музика, ние пробавме да воведеме и различни македонски жанрови кои што ја раскажуваат приказната на двајцата главни актери Виолета и Алфредо, кои што се оперски пејачи, оперски солисти. Овие денови правевме доста интензивни проби со нив, бидејќи од некаков репертоар кој што им е стандарден на класична музика, сега некако треба да внегуваат поп музика. Така што навистина направивме селекција од музички парчиња македонски кои што одговараат на самата приказна. Во самата приказна на Виолета и Алфредо се појавува таткото кој што интервенира во нивната релација и на крајот и трагичен крај, Виолета на жал умира. Меѓутоа ние делот со таткото малку го разработивме и додадовме комши кои што се појавуваат во блокот згради, кои што сите некако имаат различно мислење, коментар, став. А тие комши се вистински комши од Железара или само приказните се инспирирани, меѓутоа имаме помош од повеќе актери и пејачи и изведувачи кои што некако ги раскажуваат тие мисли. Многу сме свесни дека како луѓе многу често знаеме и многу лесно да градиме стереотипи за луѓето со кои што живееме,
така што и тоа некако го чепкаме со оваа травијата, со порака како и можеби треба да се однесуваме и како да ги почитуваме останатите. Дека некогаш нашето гајле е само наше и тоа е тоа, така што мислам дека цела таа приказна ја раскажуваме преку Виолета и Алфредо. И тоа ќе биде 4 часа? Тоест, не какви 4-6, од 18 ако почне? Изведуваме два пати. Првата изvedба почнува во 18 часот и втората изvedба почнува во 21. Тоа е целосно истата програма, меѓутоа искуството е многу поразлично, бидејќи имаме промена на ден-ноќ, така што целиот простор некако заживува со бои на светло и такво искуство. И со различни звуци и верувам дека ќе биде едно феноменално искуство. Ана, какви се твоите очекувања за утре со оглед на тоа што пред 2 години супер си помина? Знам дека ќе си поминаме прекрасно. Зошто би им препорачале на луѓето да дојдат? Не знам колку и ти си имала претходно можност можеби да ја посетиш Железара, но ова е еден начин на запознавање со населбите, со општините, со културата, со луѓето генерално, со сите ни едни на други сме си соседи, комши. Така е. За мене беше прв пат во Железара кога настапувавме таму и навистина преубаво ми беше. Морам да споделам со гледачите дека кога стигнавме беше многу топла дента. И ни рекоа, добро, сега може да се качите горе во зградата и да се одморите малку. И ние очекувавме дека добро, ќе одиме горе, ќе се качиме, по една вода ќе испиеме и ќе се симнеме долу. Кога стигнавме во становите, не знаевме каде да се свртиме. На секоја страна храна, вода, сокови, било што, луѓето гостопримливи, ни стојат на нозе, не прашуваат што ви треба, како ви треба, ни даваат онака комфорт, ни даваат инспирација, сите се превозбудени и тоа чувство ние не многу често го добиваме. И тоа е еден голем поттик за нас, уметниците, да дадеме уште повеќе за публиката и уште повеќе за тие луѓе што таму живеат, бидејќи до тогаш нема такво искуство доживеено. Исто беше и за нас прв пат и беше навистина прекрасно. Да. Веројатно привилегија е да се учествува и да се биде дел од, па и би рекли од публиката и од комшиите кои што ќе ги отворат своите врати, но и од изведувачите. И мене ме фасцинира моментот, Ана, што велиш си прошетала и си настапувала во многу земји во светот, но навистина вакво нешто слично не сум видела, не. Тогаш, Стефан, треба да бидеме многу горди да го заштитиме комшилук. Апсолутно, ние дури оваа година и минатата година добивме 2 престижни награди. И заслужени. И навистина зборувавме за комшилук, некако пред европска публика, објаснувавме што значи комшилук и зошто тоа е некако нека наша балканска вредност, која што ние подоцна како социјален момент ние го трансформиравме во некаков модел на култура и на уметност. Навистина, луѓето од Железара се така гостопримливи во секојдневието, не само за потребите на фестивалот, затоа што велиш секој балкон или секој дом е отворен буквално да дојдат и музичарите и било кој од организацијскиот тим да се нагостат. Еве баш гледаме како тоа фино изгледа, значи ова не е исценирано, туку ова е навистина реалноста која што си ја живеат луѓето. Веројатно да се отворат домовите за да прострои на нова енергија, да влезе култура и да се запознаат нови луѓе и навистина привилегија на комшилук. Така кога започнувавме, размислувавме како да вклучиме различни граѓани во да ги доближиме до уметноста и културата и немаше можеби подобар начин од тоа да ги прашаме дали може да изведуваме во нивниот простор. И одма почнуваат прашањата, кои сте вие, што ќе правите, зошто баш тука, зошто ви се свиѓа, која ќе биде програмата кај другите комши, кај другите станари, така што од тоа едно прашање дали можеме да настапуваме тука, произлегува целото учество на сите засегнати, така што можеби ако ги поканевме само луѓето да дојдат и да бидат публика, можеби поинаку ќе беше. Меѓутоа, на овој начин тие навистина учествуваат во целото случување и пред 2 години, а и на секое наше издание од Комшилук, многу често го слушаме ова дека изведувачите навистина биле
пречекани со огромно гостопримство и интересно е затоа што во домовите на тие луѓе некогаш исто сме изодували во дворови, во комшилук селското издание. И таму самите луѓе првпат кај нив во домот имаат прилика да бидат домакини на некој актер, на некој музичар, на некој пеач, на некој уметник и прашањата до нив кои што стигаат се стварно огромни. Каде изодувате, каков тип на програма, дали постои опера во Македонија, колку често настапувате, како училиште имате завршено, да. Постават тие прашања. Имаат прилика тоа кај нив дома да го прават во нека удобна атмосфера, поопуштена атмосфера и навистина све што ги интересира можат во тој момент да прашаат, да го прашаат навистина вистинскиот лик кој што е кај нив дома. Стефан, утре твојот дом ќе биде отворен? Секако да. Што ќе се случува во твојот дом? Во мојот дом имам бенд кој што е распустелен исто до комшискиот стан, така што некои 4 балкона се резервирани за еден бенд. Да. Ана, беше ли скептична како ќе звучи и пред 2 години, а и сега, значи кога имаме настани на отворено, нели велат акустиката е многу важна на еден концерт. Тука имаме згради, шума, дрва, луѓе, еден простор повисок, еден простор пониско. Беше скептична на почетокот и во поглед на тоа и генерално како звучат тие работи на отворено во тој предел? Тоа е најтешкиот дел за мене, бидејќи можеш да влијаш на тоа или искрено за мене, јас кога и да прифаќам, кога и да прифатам да диригирам било што, јас ја носам истата одговорност, без разлика дали ќе настапам на отворено во Железара или ќе настапам, не знам, во Париз или било каде. За мене одговорноста е секогаш иста. Сега кога настапуваме во сала, ние ги знаеме условите на салата, ќе пробаме и навистина не можеме да избегаме многу од квалитетот кој што веќе го спремаме за време на пробите. Меѓутоа, кога стигнавме во Железара, како што ви кажав, не распоредија на балконите и мене тоа ми беше најголемиот страф. Бидејќи за еден музичар најважно е колегата да е до него, за да може да се слушаат и взаемно да комуницираат и потоа исто и со мене како диригент, јас да го предводам тоа взаемно музицирање и за прв пат ние не можевме да се наместиме и ни требаше доста време за местење на звук, за местење на микрофони, за озвучување, а тој момент не е испланиран во нивната програма и јас се сеќавам дека имавме многу малку време да го наместиме звукот, што мене ми представуваше навистина голем стрес и затоа реков јас оставам партитура, јас имам само нагоре да гледам и да пратам се, да видам како можам да помогнам во целава ситуација. Меѓутоа тој адреналин и тој стрес мислам дека само добро ни донесе, бидејќи знаете како ние кога сме спремни, некогаш музичари знаат да се опуштат и само да се препуштат да уживаат. Меѓутоа, кога имаш и одредена доза на одговорност и кога ќе видиш дека на се треба да внимаваш, а истовремено и да пробаш или да пренесеш емоции и да уживаш, тоа е еден друг левел. Баш така, и верувам дека ќе биде, барем по сите овие видеа кои што успеавме да ги обезбедиме од Железара, од тоа претходно издание, ќе биде доволен мотив за луѓето да дојдат и да ја запознаат населбата, да уживаат во новото издание. Ќе се навратиме на Стефан на целата идеја или целиот концепт, бидејќи ова е втор пат во Железара, веројатно има и зошто и можеби во иднина нели ќе се продолжи таа некоја традиција, но вие досега имате направено вакво издание и во Шуто Оризари и во Побожја. Ајде малку околу тие два концепти и како поминавте на тие издания. Некога го развивме комшилук како модел, кој што може да работи со различни заедници. Јас ти споменав, тоа веројатно треба да се случува во секоја една населба Ние многу би сакале во Скопје, за да можеме едни со други да се запознаеме и да си го знаеме градот, да знаеме што имаме, какви луѓе имаме, што се поседуваме. Да бидам искрен, во нашата база имаме повеќе од 130 покани на различни локации комшилук да се случува во Скопје. Значи тоа се 130 луѓе кои што нам ни пишале и го предложиле нивното мало, нивната зграда да биде дел од програмата на комшилук. Многу би сакале секаде да бидеме, меѓутоа едноставно не успеваме. Сега за сега не, меѓутоа не се знае. Приказната допрва ќе се развива. За Железара се подготвувавме и за минатата година, меѓутоа
одлучивме дека ни треба малце повеќе време, додека се екипираме доволно за да бидеме спремни за ова издание. Бевме претходно во Шуто Ризари, случајно дознавме дека постои една улица која што се вика Волт Дизни и тоа никако не натера да отидеме таму и да видиме што се случува на таа улица. Видете, и ние сме нели од Скопје и го знаеме Шуто Ризари, ама не секој има можност нели да навлезе во приказната која што навистина е интересна, претпоставувам, за доживување на луѓето таму. Беше улицата Волт Дизни, едноставно необичниот назив на улицата, кој што е официјален. До тоа што сме биле во Шуто Ризари, меѓутоа пред многу време тоа беше некако за целиот наш тим да отидеме повторно таму и да се соочиме со луѓето кои што живеат таму. И сативме дека повеќето од нас немале прилика да бидат во Шуто Ризари. И така што одлучивме и таму да направиме програма со идеја да публиката од различни населби од Скопје да ја поканиме и да го открие Шутка. Во Шуто Ризари развивме неколку дигитални дела, си игравме малку со Google Maps, со Google Street View, направивме некакви GPS движења низ тој простор. Така што целата локалците беа расположени за дружба, тие секогаш се? Секогаш, да, и навистина најубаво си поминавме. Дори имавме и jam session, имавме и неколку уметници кои што дојдоа од странство. И навистина таму беше многу лесна комуникацијата со странските уметници, бидејќи луѓето кои што живеат таму стварно познаваат многу јазици и целата таа комуникација со тие странци навистина беше многу лесна. Кој би рекол, а? Да. Супер. Тоа значи Шуто Ризари веројатно може да се повтори. Па јас би рекол за меѓународна програма некаква, затоа што тие луѓе одлично зборуваат и германски, и холандски, и не знам кои други јазици, меѓутоа стварно тоа овозможува да секој од уметниците кој што поминува некое време во таа зеница за да истражи на која тема сака да твори. Многу е важно да може лесно да комуницира за да добие што е можно повеќе инспирација. Ајде и пред крај некако да ни раскажеш малку за Побожје. Во подножјето на Скопска Црна Гора, едно прекрасно село во кое што вака знам многумина за време на короната побегнаа, па и си останаа да живеат. Место кое што исто така е фасцинантно по својата природна убавина и веројатно заслужуваше. Зошто Побожје? Тоа истото прашање го добивме и од луѓето кои што живеат таму. Зошто баш ние? Зошто баш ние? Што треба сега да правиме? Прво прашањата беа добро, дали имате нека фамилија, нека лоза доаѓа тука. Ние навистина не случајно го лоциравме селото. Ни се допадна едноставно амбиентот и можеби во период кога истражувавме различни села низ Скопје, таму навистина бевме многу добро примени, послужени со најдобрите сладка. Значи гостопримливоста е првиот чекор за да дојдете, за да комшилук дојде во вашата населба. Таму програмата ја развивме во 40 различни дворови од 40 различни куќи. И тоа е веројатно, извини Стефан, малку поинакво затоа што тука имаме згради и еден поинаков тип на живење, соседство и така натака. Живењето во куќи и во село е сосема поинаква приказна. Да, сосема поинаку. Таму заедницата веќе се познава и веќе е доволно отпорна на се. Меѓутоа, кога ќе почнеш да истражуваш, дознаваш дека сите некако нешто се скарани, сите некако се раздвоени и навистина горцем на тоа што комшилук кој што се случи во Побожје беше многу убава иницијатива за сите тие некако кавги кои што постојат комшински да се смират, да. Така што мора да се работуваат бидејќи кабелот мораше да се додаде за музичарите или музичарот исто и од другата страна на оградата да настапува. Оваа година исто одиме во септември во Побожје и навистина се радувам затоа што луѓето кои што живеат таму веќе знаат што значи комшилук, кога доаѓа и очекуваат. Ќе бидат уште погостопримливи. Вистина ли е дека сте правеле заедно джем, сте печеле пиперки за ајвар, бидејќи нели септември е месецот за правење ајвар? Во различни дворови. Што друго се случуваше вака, затоа што да, тој селски амбиент навистина носи една поинаква емоција, поинакво доживување. На почетокот луѓето кои што живеат таму беа уплашени дека сега ќе дојдат гости од различни населби од Скопје и дека можеби се подсмев ќе пристапат. Меѓутоа стварно секој уживаше и мислам дека и публиката која што дојде знаеше што да очекува, така што во различни дворови од подготовка на ајвар до сладка, до јувки,
Имавме различни колачи и направени од самите жители. Доручекот беше целосно подготвен од жителите, ручекот исто така. Така што целодневно уживање. Да, секој имаше прилика и да проба, и да слушне квалитетна музика, и да види одлична изложба. Во Побожје луѓето не очекуваа дека толку публика ќе дојде. И навистина кога почнуваа луѓето да пристигнуваат, веќе одма се направи паника каде колеве ќе се паркираат, кој каде ќе биде сместен. Дури се сеќавам дека за време на програмата, за време од некои 15 на 20 минути имавме мало невреме, мал дожд. Секој веќе, бидејќи тоа беше пред крај на денот, секој веќе си имаше ново пријателство низ селото и имаше каде да се сокрие во чива куќа да улезе. Ете зашто служат комшиите, добрите соседи. Стефан, фала на тебе и на целиот тим кој што работи позадински зад ова. Навистина е еден светски проект, како што може и Јана да потврди, нешто што веројатно го нема во другите земји, а треба да си го чуваме, негуваме и дај Боже да ви има и во повеќе од 130 општини или населби или и во останатите градови. Мислам дека навистина овој проект заслужува големо внимание и треба да се развива, треба да добие и поддршка и да некако се навратиме на вистинските вредности. Да ги поканиме уште еднаш луѓето, нека дојдат утре. Да, се гледаме утре во Железара во 18 часот. Ве молам следете ги нашите социјални мрежи за да знаете информации каде да се паркирате, кој автобус да го фатите. Така што не очекува прекрасно искуство. Да. А наповели ти зошто да дојдат, што ќе доживеат, што ќе слушнат? Треба да дојдат и да се изненадат од убавините и исто така да се запознаат со други луѓе и да се подобри комуникацијата која што навистина фали во моментов. Така е, да, со ова ново време, динамично време, кое што го живееме со фактот на тоа дека населбите не ни се исти од времето кога ние растевме до овој денешен изглед. Многу работи динамично брзо ни се менуваат, но луѓето се оние кои што остануваат и тоа е она што веројатно го прави Комшилук. Фала ви многу за разговорот, мене ми беше препријатно, се надевам и на гледачите и се гледаме утре сите заедно во Железара да уживаме 18 часот, официјалниот старт, но оние кои што нема да пристигнат можеби во тоа време, споменавме втора изведба на Травијата, некаде во 21, така? Добро разбрав. Фала ви многу друштво, се гледаме утре во Железара на новото издание на Комшилук.